Дали требаше да се повлече целата листа со имиња на затвореници кои побарале помилување за Нова година? Председателот Стево Пендаровски во интервју на Канал 5 рече дека правните експерти имаат поделени мислења во однос на ова прашање, но вели дека оваа Нова година нема да биде помилуван ниту еден затвореник. Некој вела дека министерот за правда не сме да повлече комплет, бидејќи има луѓе кои заслужуваат да побараат помилување, меѓутоа фактички да не влегуваме во тоа, во дебати да не ви одземам од времето. Факт е дека ја го повлече списокот и дека тоа така наречено новогодишно помилување, пошто има две празнични за Илинден и за Нова година, дека нема да има новогодишно помилување за никого, бидејќи нема ни формален список испратен. Ако немате вие предлог, немате не предлогот никош, не, ја немам никош, по закон не оди така. Значи оди управа на затвор, Министерство за правда, комисија кај мене председател. Ја не можам сам да иницирам. Ја можам да ги поништам одлуките на сите три инстанции претходно, ама не можам сам да речам тој ќе биде. Ќе се најдат на таа листа. Треба се внимава сериозно кој се наоѓа на таквите списоци за помилување. Не секогаш треба да биде пресудно однесувањето на лицето во казнено по правната установа, само дали треба се најде на еден список за помилување или не. Туку треба да се ценат многу факти и аргументи. Што е тоа што е направено? Проценка да се прави на штетата која што е предизвикана. Побаравме одговор од Министерството за правда како ги коментираат реакциите дека не требало да се повлече целата листа со имиња на затвореници, но од кабинетот на Бојан Маричич не добивме одговор. По бројните реакции во јавноста за имињата кои се најдоа на листата, министерот Маричич соопшти дека листата целосно ќе биде повлечена, а на Facebook најави нов предлог закон каде ќе се прецизираат критериумите и ќе се заострат филтрите на креирање на листата со лица кои треба да добијат помилување. Помилувањата или намалувањето на казните за затворениците се практикува два пати во годината, за Нова година и за празникот Илинден.